Традиционален водишен дел, што неколку години наназад Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз, Општинска организација Куманово, го организира за своите членови, првин за членовите на извршниот одбор, надзорниот одбор, сите претседатели на местните одбори по гласачките места, сите наши експоненти кои што се носители на јавни политички функции во склопот на генералната политика во градот Куманово и сите оние најистакнати партиски другари, се собираме да си посакаме многу здравје, многу среќа, да ги сумираме резултатите минатата година, што сме сработиле, до каде сме, а нормално да дефинираме визии и планови за следната 2016 година, бидејќи итекако ќе значи година на пресвртница, како за самата партија, така и за Република Македонија во глобала. Оваа прилика ја ќе искористам, ако ми дозволите, да го честитам периодот, односно новата година, божичните празници на сите наши сограѓани и повикам во добро расположение, со многу здравје и среќа, да со своите семејства да го прослават, да прослават магијата на новогодишната и божичната ноќ, а нормално по завршувањето на празниците ќе ги повикам активно да се вклучат во работата на Социјалдемократскиот сојуз како луѓе, како граѓани на град Куманово кои што посакуваат подобро утре како за себе, така и за своите деца. Само уште едно кратко прашање. Ова е традиционален коктел, нели, како победници, како власт во Куманово, нели, ќе го организирате. Која е причината што во сите други градови на Македонија победува ВМРО константно, а во Куманово упорно победува Куманово? Дали е Социјалдемократскиот сојуз? Дали причината е што градоначалникот, нели, е навистина голема личност во македонската медицина, кумановска, значи има големи заслуги за кумановската медицина, или тоа е константна работа на општината и на Значи, апсолутно, како човечки лични квалитети на нашиот градоначалник Зоран Дамјановски, како значи многу за општинската организација, она што е негово приватно, она што си го докажа како службена работа како градоначалник, тука се пред се и сите наши партиски другари, членови на СДСМ, кои максимално се заложуваат и даваат напори за победа на изборите. Јас се надевам дека граѓаните знаат да ценат, знаат да направат разлика помеѓу нас и ВМРО-ДПМНЕ, како експоненти сме локалната самоуправа, јавните претпријатија, од сите тортури и притисоци сепак успеваме на некое задоволително ниво да го држиме градот во добра кондиција. Не викам дека е доволно, не викам дека е добро, меѓутоа секогаш има простор за подобрување, за усовршување и за новитети во самата работа. Кои се вашите совети до другите општински